Денес во нашето училиште, Основно училиште Сандо Масев Струмица, малите првачиња заедно со повозрасните ученици, наставници и координаторот Абрашева извршија еколошка акција уредување на училишниот двор. Ова беше дел од сите активности кои ќе се изведуваат преку текот на целата учебна година. Малите првачиња покажаа дека цвеќето не само што е украс на природата, е украс и на нивниот имиџ во училиштето и се заколнаа дека од денес натаму тие ќе се грижат за уредување на училишниот двор и целата училишна зграда. Денес посебна чест имавме и со учеството на родителите, кои преку Министерството за образование и наука се дадоа повеќе акции да учествуват и тие во целокупната работа на училиштето заедно со нивните ученици. Ми беше задоволство, бидејќи тие придонесоа дел од оваа акција да се реализира што побрзо и ефикасно. Како еко одбор направивме анкетирање, дојдовме до заклучок дека сите четири еко стандарди треба по некоја точка на акција да се реализираат во целата учебна година. Преку анализата дојдовме до сознание и ова денешна акција е дел од таа активност што треба да се изведува во учебната 2015-2016 година.